Тројца малолетници одговорни за две кражби во Штип. Во првиот случај, жртва е исто така малолетник кој разговарал на мобилен на улица. На 17-годишно малолетно лице од Штип, на особено дрзок начин, од страна на две лица, од кои едното малолетно, му бил одземен мобилниот телефон, додека втората тешка кражба во обид, извршена завчера во куќа на улицата Косовска во Штип од страна на две малолетни лица. Еден ден претходно од пробиштип се украдени 2 тони олово. Каде се одземени 2000 килограми оловни парчиња од страна на две лица на возраст од 24 и 28 години од пробиштип. За да ги најде сторителите на овие кражби, на полицијата и биле потребни помалку од 48 часа. Со брзата интервенција на полицијата, сторителите на горе наведените кривични дела се фатени и приведени во полициската станица и против истите ќе бидат поднесени кривични пријави до Основното јавно обвинителство.